Во моментот се гледа дека работници се на терен и санираат дел од штетата, односно се сече лимениот дел од кровната конструкција, а сега во моментот тече и пресконференцијата на градоначалникот Иван Јорданов, кој треба да укаже како понатаму ќе се одвиваат работите во општина Штип, но и претходно какви се штети има направено невремето. По она што може да се види од терен, невремето има откорнато дрва, исто така има откорнато лимови, огради, кровни конструкции. Во општина Чишиново, Облешево, во село Облешево беше запалена бензинска станица, но за среќа пожарот е локализиран и е причинета само материјална штета. Инаку, како што велат од општина Чишиново, Облешево, и таму невремето направило големи штети, но за среќа засега се само материјални. Какви штети ќе бидат утврдени, најверојатно од утре понатаму ќе биде формирана комисија, општинска комисија, која треба да излезе на терен и да ги утврди штетите од вечерашново невреме.